Кој колку украл во Министерството за земјоделство, во чие време биле поголеми корупцијските скандали, долгови, разочарани земјоделци. Власта и опозицијата со меѓусебни обвинувања за интерпелацијата што СДСМ ја поднесе за министерот за земјоделство Цветан Трипуновски. Од опозицијската партија бараат оставка од Трипуновски, со критики дека за 2 години влада предводена од ВМРО-ДПМН. Македонското земјоделство е доведено во катастрофална состојба, со корупција и блокирани европски средства. Тој пак наводите од опозицијата ги оцени како невистините, паушални и неуспешен обид за добивање политички поени. Според Трипуновски, СДСМ и екс-министерот Николовски се тие што оставиле пустош во земјоделието, хаос во институциите, неисплатени плати во јавните претпријатија и задолжувања. Каде и да погледнат, земјоделците денес гледаат едно исто, а тоа се малку пари во своите джебови, немање доверба во институциите и многу причини да се чувствуваат измамени. Нивното незадоволство не можете да постигнете да го избришете преку коментарите кои што ви ги даваат. Пропаднати проекти, на уништени административни капацитети, на мобинг и на што уште не. Жалам што пратеникот Николовски на ваков начин сака да обстојува на политичката сцена. Да ве прашам лично, вие сте за корупција или против корупцијата? Ако сте против корупцијата, требаше да поздравите кога двајца актуелни министри, односно функционери кои што се соочени со законот, треба да поздравите таков факт. Ама исто така кога го фативме вашиот претходен министер Трајан Димковски, во делот како отпишува 2000 тони од стоковите резерви пченица, требаше да излезете како пратеничка група или лично вие, вака грлато убаво да излезете да кажете, луѓе, треба стоп на корупцијата и криминалот во Македонија. Опозицијските пратеници во дебатата бараат политичка одговорност од Трипуновски, од владеачкото мнозинство со контраобвинување за состојбите, додека СДСМ биле на власт. Ваши директори, ваш избор, ваша одговорност. А последиците ги плаќаат земјоделците. Поради корупција и хаос во системот денес се суспендиран ИПАР 3. Блокирани се 128 милиони евра европски средства. Во неизвестност се инвестиции од околу 130 милиони евра. Стотици проекти се доведени во прашање, десетици компании не знаат дали ќе ги добијат средствата. Јас во ваше време за некаква заплена не слушнав, освен за заплена на путер. Прението на интерпелацијата ми наликуваше на огледалото на Доријан Греј. Колабираниот систем на земјоделието е сликата на неработењето на Социјалдемократскиот сојуз и претходниот министер. Дебатата за интерпелацијата за министерот Трипуновски може да трае најдоцна до полноќ, пошто пратениците треба да гласаат, но известно е дека таа нема да ја добие поддршката од владеачкото мнозинство.